дом денеска ја потпиша Граѓанската платформа за демократска Македонија и тоа е еден логичен чин, затоа што ние и до ден денеска сме дел од тој широк демократски фронт кој се бори за воспоставување услови за фер и демократски избори. Убедени сме како Зелена партија, која што посебно полага на правната држава, почитување на човековите права и слободи, дека без фер и демократски избори ние не можеме да дојдеме до излез од политичката криза. За нас е особено важно во сите овие настапи на демократските сили да се настапува принципиелно, одмерено, умерено и да се учествува на мирен начин на протестите. Сметаме дека е особено важно да се намали поделбата во граѓанското ткиво во Македонија, која што е извонредно опасна и застрашувачка. Но тоа можеме да го постигнеме само со решавање на политичката криза и со воспоставување повторно на принципите на правната држава, на почитување на човековите права и слободи. Затоа Дом е тука и ќе верувам дека со граѓаните заедно ќе успееме да се избориме за демократска Македонија, а пред се за обезбедување услови за фер и демократски избори. Тоа е клучот на се, тоа е почетокот на сиот понатамошен демократски развој. Благодарам.